Abi naydeni kuyuklas mı oraya? Şu naydeni mi oraya? Ta pensioner ko sunt dezgozini mă, n-ai din ecoam bără tot ce trebuie să le... Mă, și cacu șoi mă tvârscă, mără, cacu șoi mă tvârscă. De te tiși, e nații? Ne sunt muște. Rano tine, cu gozini mă. Lați ti, sedi, ai PSP, tima, ne mai mă dacă șoi nimeni. Tu cu șoi să ușe na gozini na dve, să-și fac fiul problem. Ne n-ai de vă oclasă în mără. Ne vei nema. Oclasă, citame za Tetinov nevesta barame, ne mă rădea în Macedonia. Можете од Швајцарија, од Австралија, Коланѓанка може? Можете. Можете и Коланѓанка. Имаме едно дете Швајцарка, може да ти донесе. Шо му фали дворе Швајцарка, са не пребирај бе тети? Не бе, не, не. Е, сега слушай сега. Многу во огласите ти ти се мешат по старински огласи бараш. По ново сега, например, за... Рекове ние не мојме, за момичка да не се бара некоја разведена, например. Ама сега, не се викале разведени. По огласиве ќе читаш, разведена во сега се викало моментално достапна, односно повторно достапна, разбираш? Да. Така барај. Да. Не барај разведена, старомодно е. Значи, ако има некоја повторно достапна, достапен и Тетинов, да си се кердосет, ево и работа има сигурно овде, за почеток ќе почне нешто кон салатерка, сега толку можеме да помогнеме, па понатака ќе видиме. Ајде, ве молам, јавете се, титните или пишете ни во инбокс. А ние ќе ве почастиме со добра песна. Кичче. Отетин, дај бе, послужи ги гостинки, шо ти се книгите, стихотворба читаш? Шо си? Наш... Не бе, не. Нервно попушти. Има тебе некој в лундица да ме земет, ама лундица австралијска. Не овде кај нас. Австралија лундица да ме земет 6 месеци да се одморам од Тетинов. Не можам појке, стварно. Друго ми беше мабето, ајвар направите? Да. Да видам, не вервам. Туку друг ми беше муабето, за ајвар, ке пробам. Ама е, то пробвењето. Ви теквит порано, кој ќе ни рече, ако ќе прави ајвар, мала на креваше. Кај да вариш на пиперки, ми за мајвар не јадам, ти да се ненормални пиперки паржени да еш и мелени, кои имат месо. Подруго беше прасина кој ќе колеа. Одма обмодевме на прасе, пршки, мршки, мевце. После се научија мајчиниве, охли че живеа овие по крезеро, или ги давеа, а ние власиве и овие велгоштаниве со мотор на пила и онаква, да мислиш дека дрва сече, да, кој ќе ти дој надарва да цепи. А на пршки први сме. Зајварот да го завршиме, муабетот нашето национално богатство. Че да правиме најварнице падна. Да беше пршу, така бевме многу појаки. И се ако ќе поминевме ние, кој деца, кој ќе рече, отетин пијачка донеси, море, нем ту. Кога сега, море, не ме дехидрираме, ми чинава, море. Кога сега, море. Ле. И сега зајварот си правиме, муабет, така. И сега, ако ќе рече, биле поминено, че сајварче, ти намачка. Сега немој да ти речи лепче сајварче, лебон дојде 100 денари. Лепсиве, никој лепсиве сме сега на диета, никој леп не јајд. Живе се најмело тигам, дома леп не јаме кастато. Колко е рибав 60 денари? Кој ги видов цени на еднушка во продавница, ја почнав да таткам, во несветске панде. И сега во комшу не одеви со лајче ти давет. Ајде пиле едно лајче ајварче да пробаш. И така е во Берикетварца. Тоа е, драги мои, лебо дојде наш насушен да е најскап во Европа, ама дошло да се тргат, ќе удриме на криминали и на пршки. Јас и тете, аби донеси пијачка за момичина, море. Јас и тете, но сме вегетаријанци, пък и сме на кромит, на јаболка и на крастајци. Шо мојме да украдиме по комшине, тој јајме, шо да правиме. Продолжиме со добра музика и добра забава. Останите со нас, ак не сте со нас, не сте со сите. И сега, ево, музичари ми се сведоци, пошто тие носов се по ресторани, по кафани, по свадби, по крштевки, разноразни, веселби и така натака и така натака. И жениве шо викен најногу. Леле, неам што да облечам.
И сега кога речиш ти вака ќе застанеш и ќе почнеш логички и трезвено да размислуваш. Некој те ти не можеш трезвено да размислуваш. А Бога ми ни логички. И сега свикаш, што се маче толку, не што немам што да облечам. Три сати се облеквет. И сега ќе речиш ти, о жено, девојко ти, зошто толку се дотеруваш? Па да видиш мажов колку си му облечена. Мажот мори несто. Кој ќе сака да ти види слечено од кога облечена? Джаба се облеквиш, джаба, во право сум. Джаба се облеквиш и се мачиш. Зато за нестиве што се дотервет, сега ме се на песна специјално. Може, дечки? Може, зашто да не може? Тераме, Тетин! Пијачка за кафана за кујната на части. Ајде, Тетин! Е, Тетин, е! На болница. Абе, тарнав на кај те за знаме, брат, абе. Абе, сега дослушам, че лежам, гледаш, не сум добар. Абе, тарнав со пари ви да ти ги донесам. И ме стегна на стомаков на сред пат. Абе, тама му што е высокачено, тоа е джим изведникам. С не може, абе, 10 дена сум в болница, море. Кај таа дојш може, брат, абе, не сме никој да влези. Со камери од нас аме пратен, море, брат. Со небе сестри не ги пуштат. Е, парите е овчеп се, жимец, ке ти ги сликам ак сакаш. Ама не. Изнемоќен се чудет. Ова не било нешто построе од гледаш од вај зборува море. Абе, за 2000 евра са ќе се срамиме. Не бе, каф, ама бе, кај ки искажеш, и ти свој најмило. Ме, брат, ево, сега чекате доктор од Америка, кај да ќе се вратит, па плача, море, не ми она. Ево, Карлово, не може да... Ти там ме видиш, ќе... Знаеш колку сум ослабен? Коска и кожа да ме види, само носов на мене остан. Е, ко костер со носом, брат. Джими се, знаеш како бе в дебел. Абе, коска сум направен. Молим те, ево, сестра сега инфузијава. Инфузијава, ево, сестра, ај, брат, морам да изключам. Се изключам и ке ти титнам. Ај, брат, чао. Ај, ко брат ти, маме, жите све не мојка. Фала ти, фала ти, брат, фала, ей, фала ти, Господ, фала, фала. Ау, бле, бле. Ке не зато. Шо е тоа море? Шо е тоа море? Се јави дуѓе стотуши се. Написи се. Не, бе, не. Ле, ле, мене глава ми чади, тој написи се. Ох. Некај акналта потекол. Се жалет гостиве. Мој ме в лудница да го земе еден месец да се одмориме некој ден Михисар. Не тебе, Тетинов. О, Тетин! Вецено мора да го реновираме, земи плочки, нешто назаје, море гостиве се жалет, селфината не му испадве любе, разбираш ти? Не, ти море вецено да се реновираат. За шпејачиве ти е седет овде две песни во ВЦ. И сад така ќе дојд после две недели, па гости ни стото ВЦ. Ние кој шо прајте ВЦ во да го реновираме. Шо прајте кафана од два дена не работи. Шо прајте, мену ме плочки во ВЦ. Знаеш, нервозни се гостиве, селфито. Едно ти исто им било. Шо дочекаме по еден сад во ВЦ. Шо прајше селфи. Порано се одеше во ВЦ. Ај на софрава да не речам. Ко господин. Сега шо? Селфи в клозет. Господа чуват. Шо ти е, море? Абе, знаеш ти кој ти да добија Нобелова награда за мир? Ја.
Море Нобелова награда за мир треба, например, некој е бате од овие хакериве. Ова има хакерска фаца лепи од Джо. О, види го, види го, види го. Тети! Види го, што хакерска фаца има. Джо Пеац им јасни, текви. Е, е. И овие хакериве, море брат, што го имат измислено блокирање во новие фейсбуциве на социјалниве мрежи, разбираш? Тој знаеш колку мир пресе тоа. Оп, те нервира тоа е теманјачит. И сега ова, например, гостинкава, ке ја види туба. Уба, да речам ми то преуба. И тој и тоа сад вид. И така гора блокира, разбираш? И ето ти мир у кучи. Касни си за слабната миси. За мир во куќа. Слушаме добра музика, имаме убав муавет, добра забава и одлични гости. Причина плюс да останете со нас. Заш, ако не сте со нас, не сте со сите. Терајдете! И значи, меѓу другото, едно од позлатните правила е за машките важи. Никогаш не земај телефон од другар за да ја побара жена ти. Заш? Заш кога ќе звониш, на екранот мој да ти излези Раде Водоводжија. Е, тогаш не чини работата. Зато народни поговорки ќе пратите и ќе слушате. А сега ќе слушаме добра македонска музика, зашо ова е имат, немат. А и да немат, немој да немат. Мој да имат снемано. Зашто си ме, мајко, родила, не зашто си, токму зашто си ме, не тебе, ево, зато што те се родила, ево, не тебе, мене зашто ме родила. Ајде, море, сбрзни гостиве ќе дојдат, ради тебе ми избега цел персонал, салатерка на си ојде, помошникот си ојде, ради пустово ракијиште. Па немој бе, тате, да му се сневидит, и љупам се, тури во тлачене се кој ме диштево, и салатерка сум, и кувар сум, и набавки да правам, и гостиве, ево, чекам да ги пречекам. Луѓе се јавијат кредити, догуша борджове, не само ракијчето, бе, тети, ова си пет. Село горит, баба си се чешла те работа. А бре, фати, издупи ке компирите. Ево. О, бо, не е мене. Е, вака, така... Пијачка ви донесе тетино, све имате јадене пијање. Ако вашо не ке се тужува, ние са бајде ове ги мелиме кебапчина, во чорбата ги клави. Не може да скудаци, а не е така како порано. Так што сака да ви кажам, Верица ја познавате од Куманово ви во една фабрика за мебел, што работаше, школска ми беше. Не, у ствари сега се викат и Верица. Не, стварно, кучеме заедно се викаше Верица. И одам Куманово ја барам. Дека е Верица таму? Куда е Верица? Ако ще зволите Кумановски, не можам сега да имитирам Кумановски. Викат, која Верица бе? Абе, Верица од Оклин, викам, овде шо се мажи два-три пати, па кепа ти си се мажеше. Шо е за то душа, ма атракција си беше и кај на село, па после Куманово ја мажишме. И ми кажа, бе, Верица, Верица, Верица е на... А рече, таа у ора фабриката за мебел ќе работи. Па може, ај рече, сега и Верица ја викаме. Пошто во фабрика за мебел не била Верица, и Верица била. И знаеш, така некој близок, кој од во друг град и не може... Оте ти, абе, донеси пијача, море. Абе, ја шо, ак си е Куманово, не се луѓе, море. Шо јаш, море, доста со кромидон, море. Леле. Драги гледачи, се извинам, заради овај немир, ама со тетинов, ако преживам ова година, до нова година, значи, ќе сум народен херој, живи и све биста ќе ми направи.
Многу народни поговорки наши македонски се поучни и стварно. Една мало ме буни да ви кажам право, кој ќе рече све што е твое ќе си дојд. Мене од све што е мое ќе си дојд, редовно ми иде сметки не само. За струја, за што најбо му. Што најбо море. Што треба, абе ракијата умоти кој си море. Што најбо. Та имате ме некој нож, пишто да се да се опирам да се закрием, ја жене некој е ке се обесам. Ама не, стварно нема смисла. Значи, поговоркиве некој пат важат, некој пат не важат. Еден, е, муштери ја еден, пред една неделя. Сакаш да се погучка валцер да поиграм, шо мекушкаш, море, шо ге рече, дуги умре, шо мекушкаш, не, не, шо мекушкаш. Остај ги бъркојте, ки ги разибиш. Е, еден муштери ја пред некој време, и раз револтиран. Тико, шо е ова, како не ти сам? Шо седериш, мој, шо седериш, море. На врата си напишал, се враќам 15 минути, те чекам еден сад. Ам не вери во све шо пишит, бате му викам, не вери во све шо пишит. Е така, и вие немој да вервите во све шо ќе прочитате, дур не видите. Гледајте ни, не, не берите гајле. Кичче. Бегај, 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 бегај. Свири, мајсторе. Драги мои, добре дојдовте на уште едно дружење, уште една одлична забава, позитивна енергија во етерот. Добре дојдовте во имат, немат. Некој ќе речи, абе, само еднаш се живе. Не, се живе, се умират само еднаш, а се живе секој ден. А ние живееме за добра. Во има немате многу нови тети. И пошто со Тетинов кризиравме мало, немавме многу работа, реновиравме, варосвевме, мечка ни излезе овде покрај кафанава, ни истарча пред некој ден, гостите се уплашија, не иде, ајо два ја избркавме, барај луѓе, аман, заман. И рековме да воведеме рубрика «Мали огласи во имат немат». И на... Господи, отети. Ај, господа, чуја. Отети! Шо према? Не, бе. Абе, заборав, шо кажу? Шо се зачита? Не, не. Поп данош, море. Шо прајаш ракијата, море? Абе, спред луѓам потонав, море. Не, бе. Умонен будете джаба. Заборав, шо кажу, море? Доста со та ракијата, бе. Абе, цицка да ти спијат. И, значи, воведовме мали огласи. И савјат едно бате, и викат, сакам, да ми сними тоглас, нема проблем, повелете шо оглас сакате. Па викат, ако може тоглас, дека сакам да се женам. Може, нема проблем. И ние му објавиме филиан човек, тој и тој, толку и толку години, убав, симпатичен, висок, со долги коси, тој понизок од мене и поголем нос од мов, ама мора да го фалиш. И му викаме, сака да се жени. За 15 минути 140 луѓе се јавиа, викат, земја мојава. Шо е многу логично и правилно. Господа те чуват од женска белја, рекле старите. Ние продолжуваме со добра музика, зашто ние сме имат, немат. Музика весело распеано, позитивна енергија во етерот, затоа сме тука, нормално. Е, сега, кога не сум тука, не сум тука, почесто сиве не сме тука, и сега некој е, например, на пат. Да. Некој е на планина, некој е, шо знам каде, некој е на настап, некој е на риболов. Тие се најопасно, кога е некој на риболов. За мажот е најопасно. Јас, например, кога одам на риболов, и на едно
5-6 километри од дома, тоа е на едно 45 минути до 1 сат, обавезно се авиам кај жена ми. Не гледаме дете, девојка имаш? Ке имаш. То ме плаши, не за смење. Сега се смеја, се надвиш, а после ги речиш, е, уба ми каже чичка Жанко, ке си, си ја фатам белјата. Затоа рекле, Господа те чуват од женска белја. И сега вие едно 45 минути до сад време пред да стигнете дома, ако сте прав, мамо, телефонот. Не пораки! Ало, злато, идам, телефонот. И то строго жена, шо праш, ма? Ево, идам. Истичиш, не рек си фраер? Знаеш да си го расфифиш бракот или врската, да најш дома 48 број кондури, вака, ем тој мој да си ој дома, ем та да се преслечит, ем да те спремат, джо само тебе те чекат, и така натака, и така натака. Да не должиме со многу филозофирање. Да продолжиме со добром. Шо праш бе, ти ко дуг бе задне? Абе, зема терапијата редовно, бе, не меша ги апчината, бе, ле! Се побарљаве човекот на стари години. Те паго детето, те паго детето, детето побарљаве. Продолжуваме со добра забава, зашто ние сме. Има нема. Драги мои, добре дојдовте во Имат, Немат. Со мене Жанко, знаеш од Главовци, најкелявиот и тетин ми. Тетин, дај бе едно чавче од кава да речка да пробам. Дај бе работа е малу. Дома и татко и мајка сум. Овде и кувар, и снимател, и меанджија. И не знаме ке, ама стварно нема смисла. Ај, добре дојдовте и денеска ви ветувам добра забава со многу. Абе, чавче за ракија. Не за тебе, море. За мене. Не, бе, Господе златен. Ај шо да речам. Зборови немам јас. Вие останите со нас. Ке имаме одлична забава. Има, нема, кратко и јасно. И ваш животот ни е еден вид театар. Например, животот ми е комедија. Љубовта ми е трагедија, финансите ми се драма. Живи све, викам. Ако не е така на 80% луѓе во Македонија, глава ја сечам. Но, за да добиеме некоја мала финансиска помош, ние одлучиме тука со Тетинов дел од средствата што заработиме од кафанава да ги доделиме ко наградна игра. На тој што ќе одговори на следното прашање. Како се викат мажот од Вервелицата? Пишете ни во инбокс кај директорот Ване, ви очекуваме. Продолжиме со добра музика. Зашто си ме, мајко, родила? Не зашто си, токму зашто си ме, не тебе. Е, ево зато што те се родила, ево. Не тебе, мене зашто ме родила. Ајде, море, збрзни гостиве ке дојдат. Ради тебе ми избега цел персонал. Салатерка на си ојде, помошникот си ојде, ради пустов ракијиште. Па немој бе татин да му се сневидит. И љупам се, тури во тлачене се кој ме диштево. И салатерка сум, и кувар сум, и набавки да правам, и гостиве ево чекам да ги пречекам. Луѓе се авијат кредити, догуша борджове. Не само ракијчето бе, тетин. А, ова си пет.
Se logorit baba se se ceșla te rabota. Abre fati iz du pic compirite. Evo. O bo, ne bene. Să cașu da zalepime. Dumnezeu o sami go prame, mnogo i vol. E malo po starom, ama ne topem, ja skreš ne činava. Od ima napise na voda, e, od ima na voda napise i odmori se malo na pauza, si ljudi, ajde, begaj. Vrzete go tamo i ne puštajte go. Davajte mu samo voda jadi i da ne čupat pod odminata. Ovo je ovakako kućeto što go puštile v vselenata. Jedan bosanec i kućevom. Jedan bosanec mi rekla samo rani go kućevom, davaj mu jadanje pijanje, neću ga pod dugminjata. Zašto kuće to bilo mnogo dresirano. Tu go drug mi beše mabetov. Ovo horoskop, veriš ti? Ne. Ne veriš? E, da počneš da veriš. I jas ne verujem, počav od pre nekoj den. Čitam horoskop, ljubov, mubov, ti rekov, mi reče, među drugoto, finansijskata situacija ke ti se podobri. Другиот ден во една јакна од лани што не имав облечено, 100 денари најдов, жив ми све најмило ти викам. Знаеш како се израдва, бо реко, мајка на посрано бебе, озбилно ти велам. Е, то ти е да си вервиш, верви ме. А вие да вервите, нека со нас имат само добра забава, позитивна енергија, во етерот правиме воднени чорапи дома, плетиме сами со тетиров, ако сакат некој нарачки во инбокс, останите со нас. Да ти кажам нешто, од жена по-одлепена немат после 45-50 години. Зрш, за бегведно вратено мојана, например. Ида нервозна нешто, распалена, развикана. Јас појке во тој бутик не влегвам. Шо ти е мори? Шо седериш? Шо паничиш? Бев рече вона и онај бутикон, разгледев и едно од вработените ми кет. И рекла, ај моро, распио енда, уште ќе гледаш. А му вика, а сто пати имам речено. Не оди по продавници, кај ќе те познавет. Та пак, ем саки речи, ти рекла. Ам така де, и одма лјутење. Ние не се лјутиме. Слушаме добра музика, имаме одлично мезе, македонско вино и ракија и добро расположение. Останите така. Абе ми текна, значи вака, ако жената ви извегат кај комшијата, немој да се тревожите и да плачите. Зрш, зрш, сега вие у ствари сте комшијата. Комши, пази музика, тераме дечки! Губа музика, добра забава, реков, позитивно насмејани, а сакам и вие, драги мои, пред малите, пред големите екрани, тука во Македонија, преку големата бара, не некој ги речеме, преку големата бара, драпај си меот, кажи море Австралија, не тук ми филозофира еногу, преку барата, деме, кеј, оф, леле, мај, шо сме бара во тие селките, туку шо сега да ви кажам, приметив дека многу му фалям на луѓево, бе. Озбилно ти викам. Последни ве неколку дена, кај дојдов, одам во еден бутик и вработени викат, а, уште ти фалеше. Одам в кафана, дечки што седат тука и конобари, а, уште ти фалеше. Одам на пазар на една тезга, чокај пријатели, а, уште ти фалеше. Одам дома,
se raspusti faleći. Znaš koliko ima ovako čustvo, koliko ima fališ nekomu, ozbiljno. Stvarno ti kam, neka ušuba mi dođe na dušiću, ko neka toplina, nekoj žeštini. Tetin, za Moabetov jedna pijačka, a za vas večastam jedna mnogo uva makedonska pesna. Kivdajev po 50 evra džeparac, ama nemam sitno. Odlična zabava, dobra muzika, mnogo interesni gosti, zurli, gitari, armoniki, tapani, ne tali, ne fa, što me zagazme? Ne, ne, te fativ. E, ne, normalen čovjek, zaborav, što se gav da kažem se, ne, be, ne, me pobudale čovjeku. Što se gav da kažem, be? Si ve zaboravaj, što se gav da kažem? Le, le, pauza, op, se vrakime po reklamite. E, sakam kažem, ne znam, rečem. Tetin, donesi pijačka, more, donesi, more. Donesi, more, su ljudi ovo neme, more. Žaba nasuo, ne kreka, talo. Ave, dehidrira ljudi ovo. Evo, to je sa telefonite. E, majko, mila. Tuku, sega, šo, more? Noce mi kapna cijelo vreme na noga, šo da je, more? I koliko ima šaber, ti od volna puvo nema, more. Temeljko jedin. E ne, 3 za 100 od Turcija. Domašno vlaško račno je zrabotka, ve. Šo se ga ve da vi kažem, je zbuna. Donesi more za mene na pijačka. I se zbirame se, a? Po kujki, po garaži, kaj komšijata, v dvor negde, vo stara tako kja v selo. I dogovarajte kipava. Jedno ti kad, brat, ja se donesam, мевци имам рече нешто кокошки од кај комшија на Шукрадов 5-6 заклани, ке донесам кокошки. Другиот викат, јас ке донесам салата. Третиот, а јас викат, ке донесам вино, имам убо домашно и ракија од Кавадарци ми ме пуштено убо. Другиот ке донесам мелено месо имат за кеба пиво. И Влав кон мене му викат, ево си ве нешто поносиме, ти што ке донесиш? Ми јас брат ми ке го донесам, што ја донесам. Што да му речет, море? Донеси му не пијачка! Да! И Тертинов ке го однесам, ако треба. Пијачка од куќава за гостиве, дека се многу добри. Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умра, море, ало. Не за тебе, море, пијачка, праше, шо ќе пие. Ле, не шо ќе прам со човеков. Тук, дурдај тој пијачка, да ви кажам една случка со една баба моја, што продаваше печурки на пазар. Од баба ми на пазар и си прода за печурки. Ајде, печурки, отровни печурки, тазе отровни печурки, најво остори, пречурки од два камна, од ковчегаре, од така на кова. Може да еден човек му кажа, мори бабо, не се продаве така пречурки, мори му кажа, кој ки отровник се викало така, никој нема да ти купи. А, синко, куфет, куфет, за свекарва, за сна, за мажот, си куфет. Не можеш ти, баби, веде. Дај му, море, пијачка на љуби, море, леле, господа, чуват, ке се отрујам. И после не ке куфели отровни печурки, дај едно кило за тетинов да купам. Друг спас немат. 2 години ке излезам, ке го прежелам и ке го лежам. Дечки, напите се под напијачка, продолжуваме со добра музика, ви останете во добро расположение и не берите гајли. Немој да не немат, мој само да не имат или да не имат снемано. Тука сме. Заборав да ви кажам, ја сретувам една другарка пред неделя две, не знам точно. Ја гледам, не, и Верица та помина. От Куманово беше. Ја гледам ослабена, направена, ле. Некој што направи, мори, маче. Како ослабе вака?
Mă cam, ce napram, rășo dieta, po diamond, po mesecină, po polumesecină, autofagia, kino, oide, ceai da s-o veriș peșchi, po chineschi, ce napram, riva care, mă cam, mă re, oameni, e stvarno, 30-40 kg oslabena. Rekov, da, za tetinov, mă cam, da mă prepișam dietava, ne možem da go doranam. La gostine pola moje pe masive, potonav od sramoj. Nekoj more se ljute, ne za smenje. Pomeni kasni, pomeni kasni, Gostinov. Nezadovoljen, normalno. I mi kao mače, še naprej vaka še oslabe. Reče, ja ti kažem pravo, probav pojke načini i go najdo v istinski od reče. Zalepiv na frižidero, slikao sve krvami. Kojk ja vidam, mi se odjadvit. A mi kao tetinov nema sve krva. A u stvari moderni vreme, ja se mojmi da go mažime. Zato je mola mali oglasi, vo imate nemat. Se bara nevesta od Australija za tetinov. Godine ne se važni. Vi blagodaram. Dečke, sve pod kontrolom. Pijačka imamo sve meze. E, sad vidim, kumbirčina se noguva. Zrž, zrž, se naši od velme. Ama koliko još velme da zbiraš kompiri, najbitno je drug da ti ga soberi. Zašta mu je visok rizik ako se navedniš? Ili, na primjer, oš nadoljci tamo načešma, nikako navednat voda pijanje. Ako ne vervite, zrž, vi kažem, ojte, probajte, pa ke pravime mu obet, ke mi raskažite. Tuko drug mi beše mu obetot. Клавет, кофа вода и кофа пива пред некој конј. И конјови ја пијат водата. Зашо ја испил водата? Зашо конј море, брат, зашо? Кој тетвил, о, конј, дай море пијачка море. Ле, ле, оне, бе. Нервно попуштив, нервно попуштив. Викните не на кошуле овако да ми клавете и стајте ме од кафана, не можам, бе, стварно, вервете ми. Ајде, чао, останете ми со здравије, се гледаме во Австралија. Jedan den vi veljam, struga ko vrneše dva dena, stružani me moram da gi pozdravam, stalno mi ne račuje pesnim. Jas inače struga ko ki gi pozdravljam, i tije nogu se veseli, tako gi nerviram. Normalno mi kam struga more, struga vi je sredno nogu malo grače, na bregod na Ohridskoto jezero, vo nego tolku sporo se živit, šo jedan kalendar im traje dve godini. Živ mi sveti, vikam. Кучина на кога се развед, со уличина на му се толку тесни, што кучина на кога се развед, со пашки на мешто лево, десно, мавте нагоре, надолу. А не, стварно и така е. Стружани, алавију, поздрав за стружаните во Австралија, кој се моментално, и ако има некоја стружанка, стара мома, пензионерка, вдојца да не речам, за тетинов, јавете се, имаме огласи, да го жениме, да се куртулиме. Сега сит велик ден помина, без јагнешко. Тој шо имаш јагне, да, по-богати ви има едно јагне од 10 кила, ние, Фулјусов, ништо. Ние, например, јас. За мене имам еден друга ровци имат, со тетинон, одевме кај шо ги пасите овците, мирисавме по трејата, мало да осветиме јагне во овца како мирисат. После влегвеме по месари, ве, оп, добар ден, добар ден. Повелете ништо ме да разгледам, и ги гледаш јагнина, не си кажа. Е, мајката, едно јагне да можев да купам. Мама, да може? 10 евра килото. Шо ке правиме, море, шо едно кило јагне? Оте ти! Ела, море, ваму, ела, дјуги, да ги пазат. Шо праш, море, со? Шо праш, море, со лизарките? Шо праш, море, те ти на пчината, да ги терапијата, а земаш редовно, море? Реклама. Шо реклама, море, за јагни направам муавен, море? Слушајмо, Радо, не е, бе, не, го ги спи мозакон гона. За јагнина нам му кажам на Лјугео. И сега ние со Тетинов разледувајки и така јагнина, така? И ке си седневме на софра, а на софра е о пиперки, нешто што се нашо. Демек, свирипире било многу убо.
da ne rečem, drapaj si me od. I kje si zamižev me vaka, i si misliš, že kaj jagneš, kaj jaš, le, pa kaj na zdravije. I takrat ti zanesem. Hote ti, šo stori more? Se prejade celo jagne go izde. Mnogo se zanese, celo jagne mi go izde more. Evo, na primer, odi bega, žite sve, vidi momičeno turi i vino. Le, i to negi ti je piperčišta ta more. Le, so nizelki še da. Zajagne od drsme i da počime pak so muzika. Eden drugar, toliko si iznervira da ka ne možeš jagnečko da žemit. Odje tri meseci Australija rabotaše, za rabota se vrati, купи едно јагне и му остана два сглобој на голф од четворка да менит и нешто успоко да го закарпит. Толку. Јагне никој, ама тоа е шо е. Абе, шо ви кажам вакви тешки мавети? Дај музика некоја песна таму. Доста јагне то, магне то. Терајте то. Како и ши јас од нас? А, петка, ветар во магла. Ам во промејко, кој што ти, шо сакаш на твој години? Заби да ти никне, те ево и јас. Ми вика ти, набе, шо ти е тоа околу вратот? Шансова кравата, зашто ти е? Носов ми е мој кам голем и ми паѓат глава вака и морам да држам. За шилци ве, за шо ми е? Море во наши години, значи, повозрастни ве, кога ќе станиш на сабајле, си маваш и на шамара. И ако те заболи, добро е. За секој случај уште една мојш. Так, пак ако те заболи, си кажеш, шокер жив сум. Ако не те заболи, чао. Со здраве да стиваш. На здраве, на здраве те словно. Тетин, дай бе пијачка, па и куча части денеска. За ешијасот. Почасти ги по една пијачка. Ода, не ти кажав зова, на доктор му пишам. За само денес ве. Телефони, месенџер, джиги, миги, вибери, гјаоли, врази. Знам. Оди, ке те видит. Наместо да те чека некоја невеста, докторот. И му пишам јас, докторе му кам, утево кога да дојдам. И тој ми кажа, сабајле, кога ќе дојдеш, ништо да не еш, ништо да не пиеш. Мајката реков, докторов сигурно ќе ме части там, се сневили. Да се чудиш, море, кај доктор се ојцо, јадење, пијање су. Слаб доктор имаш одбрано. Ние да не правиме много за доктори муавет, мојме да направиме, например, муавет за љубовта. Љубовта на селецело, например. Ја чекаш муава со стомните, пак ја ки бицирал мангубов. Абе, оди директно, ме сакаш, не ме сакаш, немат време, толку е време то. Љубовни македонски песни во имат, немат. Даваш, не даваш. А, се загледа во. Миничиве се многу опасна работа. Миничиве се многу опасна работа. Шукюр, што не може гледачеве Миничев да го видите. Шукюр. Шукюр. Дури, јорам ми кам еден, ги читкам, еден ми рече, абе, цвикерве, што ти се стаклава толку. Кај ми се тетин стаклава, море? Стаклата ги краде. Не бе, кради тетин, стаклава. За око ќе го истаја, бе, човек. Не. Е, и ош на доктор. Го ваѓаш око сам, сам себе го убија. Кој ти е крив? Никој. Кој ќе го убија, да ме сега тетинон ми ги уклал стаклата, ево. И ојш кај докторов, доктор ки ве сеја рок антипретежно. Не велам за сите, ама имат препотентни, арогантни. Шо е вистина, вистина е. Е, сега, како ти да зезниш, односно да изнервираш, тоест да испровоцираш арогантна докторка, пошо на докторка ми личиш вака во Белово, и тоа да не докторкине построгине малу, како ти ќе изнервираш? Знаеш кога е тата ординација? Ја чекаш 10 минути пред да дојд входник. И така ши да так, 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 со фрцкане, со ние слушалки, не демек, докторка сум. И викаш, сестро, извини, кога е да докторката?
И прашта бега за мафтие планот. Е, таа веќе е тешко тој што ќе оди на преглед кај неа. Ние не сме за преглед, ние сме за добра чашка, одлично мезе, добра музика и тој е то. Има нема за да не берите гајре, останете ми во добро расположение. Ова е позитивна енергија во етерот. Кај да сте, слушате македонска музика за ваше и наше добро. Продавница пред некој делата. Она само послуга, маркет. Гледам карпуз. Карпуз, лубеница, бостан, како викате ви. 2400 денари. 2400 денари. Гледам 2400 денари. Кај бев пред да дојам, само послуга, кафе пијав. Дрога ми ме тврлено во кафе. Карпуз 2400 денари. И моме му кам, овде работаш, да. Вознемирен веќе. Во, те ми трепери гласов. Мамо, кам, карпузов 2400, да. Фала Богу, викам, жена ми шо не е трудна. Замисли да ти е жената трудна, и ти дечи ми сет карпуз. Карпузов 2400 денари. Кај ке наш 2400 денари? На кој е пола мори него деле? Кај ке наш 2400, за 1200 мало е? Кој е пола 2400 денари? 40 евра телевизоре, моле. Не е моја на. Ама можда ке е некоја друга. Ево, сега некоја бременак не гледат, му направи проблем на фамилијата. Ке побарат карпуз, мржов шо прајат, кредит мора да зе да купит карпуз за невестава. Шукер шо не е трудна жена ми. Ле, ам јас не ам жена. Тетин, шукер шо не аме жени. А замисли, не аме ни карпуз. Ама имаме добра софра, добри гости, убави пријатели, уба музика и се ке биде орајт. Еј, поздрав за Австралија. Другиот пат по пеачиве кој идет капче со кенгур да ми пуштите. И 100 евра за јагне да купиме. Тетин, донеси полигио, донеси, не седи кој здрвен. Ео, части ме за новата кујна, впрочем, и така малу да се пофалиме, реновиравме. Има се, може се, малу и одресење болката ги... Нешетај, море, кој млада невеста, оди, донеси полигио, нешто, море, оди, донеси, море. Ветро да те... Ме пукнала, тети, ништо, ме пукна. Кај го седов, кај се запустив. Ама, имав една... Од Сарамзалино дојде, сакам да работам, ми викат. А ја зедов да работам, што да правам. Идете еден гостин и викат, извините, дали е ракијава уба ко тебе? И ми викат, да. И гостино ми викат, донеси го така едно пиво. И ја измеркав, јас како зедов тетинов, море брат. Не е убав, ама барем добра душа имат. Озбилно велам, што да речам. Иначе, вие добри? Добре, ке тераме. Своја болката направите камен, а? Уште малце, браве, тоа ти ресенција ми се најаки. Не знаат ке ги трошат парите. Не знаат ке да ги трошат парите. Ама барем овде иде редовно кај нас, ке остаја некој динар. Прва тура е од Тетинов за Кујнава, да му честитаме на Тетинов за Кујнава. Ајде Тетин, честито Кујнава и за свадби, за леста да идаме следниот пат. Нека не биде туба, нека имат јака пензија, а ние продолжуваме со јака музика. Шо чекај, море? Шо чекај? Не спрем ли идате? Шо чекај? Мора строго со млади. Сега некој вака си гледат музичари, си свирет, си пеет, армоникан. Тој си знаат колку му тежи, ко сто злобна скисна детево. Вако е тмот грбаен. Ела, клаја, енуш кладов во несвеске паднев. Не ми е тоа муабетот. И сите ке речат музичари, опа, не ти си бакшиш, уживај си, лесно е. Лесно е. Еден другар мој не е од Охрид, од еден друг град, пејачама откачен. Кој што се сиве музичар, мисля малу штракнати, вие не сте такви.
И саваше цвирка, се запиле мало и се враќаат пијан дома, ама веќе 2-2.5. И жена му в дневна го чека, цијалица запалена, та кафица, мафица, какао, нешто. И влегу тоа здраво, нешто. Здраво, здраво, дојде, дојде. Добре, дојде. Мене маш ми требит. И ова вика, мори, нормална си ти. Када ти барам маш, мори во 2.5 сабајле. Чекај, не се раздени сабајле, ке побараме некого. Ова е, значи, имам убрано осмејање. Жива вистина е од ваш колега, од еден друг град, не е битно, не е од Охрид. Ама сакав да кажам дека немој лесно на музичариве. Ама нас не е лесно затоа што тераме со одбрана македонска музика, а вие ќе останете со нас. Значи, ако не сте со нас, не сте со сите. Море Тетин, гостопля денја, море за гости. Шо да море, зачера е, шо да море. Шо да на кучено му фали в неаде, шо да ви е стопли го, мало да мисли дека тази е. Секако од преди една неделя го имаме земено. Не само за чашата. Туку друг ме беше у муабетов. Тетинов е од чашка, ама пак колко шо јубо да джоркаш, толку и не чинит. Правеле еднош една анкета низ градојве, и не знам о некој град, не е ни битно каде. Среќавец случаен минувач, и ми кажа, извините, правиме една анкета. Можете едно прашање? Ова работа, можете две, нема проблем. Дали сте имале некој забеган во фамилијата, ми кажа? Неточен демек, не токму. И ми кажа, како да ви речам, генерално не сме имале некој толку забеган, освен еден вујко, што пијаше безалкохолно пиво. Епа, сега ти види, Тетин, чекај, море, не мора тоа, не бе, кај реков, кај се, дајте на пеша, деца, аман. Аман, не можам ме побудали, аман. Аман, бе, одма за ракијата, бе. Пуја загда ти. И слети, шо прашме со и со Чоканчусова? Демек ради гостиве? Пијам. А, извини, молим те. Остај тоа, слушај. Сега јас не сум спан цела вечер, се мислев некоја реклама, некој новитет да воведиме во кафанава, да сме различни од другиве. Е, сега, пошто цел терет е на мен и на тебе, не можам да се пожелам. Не можам да се пожелам. Види са што ќе направиме. На еден голем надпис надвор ќе напишиш. Големи интересни новитети во имат немат. На пример, ако маж дојде со девојка, му 5% попуст. Ако маж дојде со жена му, 10% попуст. Ако мажот дојде со девојка му и жена му заедно, куча части. Разбираш кој ќе дојде ти со жена му и со девојка му? Шо да му роди пиши, шо да кажеш? Оди си ми кредата. Оди си, да. Да. Морад море, рекламата е најважна за бизнисов и добрата музика, а ние тоа баш го имаме, во имат, немат. Многу гости, многу пеачи, многу групи, многу бендови дошле тука во има немат и нормално ние сега планираме свадба да правиме за мене и за Тетинов и се надевам дека бендов ќе речи дечки за вас гратис. Се надевам. Надежда последна умира. Прво да најме невеста. Вие се извинам по свадби пејте, свирите? Ке се договориме. Е сега пошто сте искусни многу по свадби, сиве музичариве. Мене некој работи шо ми се јасни, можам да ги сватам. Тетинов не може ни тие шо му се јасни, ни тие шо не му се јасни. Ама тие шо не ми се јасни, не можам да ги сватам. Например, зашто по свадби, бебе, ова невестата, така фалјат они, Бидермајерот. Фалјат Бидермајер, така? Е са, невеста фалјат Бидермајер, а сиве момичи на жени трчат, се тепе да го земет. И јас викам, мајка, да беше убав Бидермајеров, неке го фалјаше невестава. Ама не, има логика, стварно.
Демекташо ке го фатит, биде мајрот срекња ке бидела, после ке се жен, ке се мажел одма. Една другарка го фати, се мажи стварно одма за еден месец, се мажи за два се разведе. И биде мајрите не се то шо беа, зато сејте, јајте, веселете се, пејте и уживајте. Останите со нас. Стара коска, ај на здрави. Абе се мислам, на кивче ово кавадаречко. Кавадаречко е специално кој сакат само кај нас го имат. Некој муаветов ми беше и вино го гледам, убава црвено. А, одам кај кардиологон, редовни прегледи, на секој месец ние стари луѓе, нормално. Појке сме в аптека и на болница, отколку в кафана. И ми вика тој кардиологов мој, тетин, онде си една тура од куќа, од паметон од она, знаеш, скисленоно. И кардиологов ми кам Винце, викат со стојува не ти е баш сјајна, по еден литар на ден смеш да пиеш. И одам јас, и се им кажам на друштво, на другари ви дојам, викам, ми речко, у свари пијам по 2 литри вино. Е како бе по 2 литри? Кардиологон еден литар ти рече. А еден литар кардиологон. Матичана ми рече ита еден литар, значи 2 литри. Знаеш ме, матичио не се доктори. Мора ги почитуваме. Ево еден поздрав до сите наши прекрасни матични докторки и доктори со една преува македонска песна. Тетин! Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умрам. Донеси, море, пијачка за луѓе, оне што мезе. Не, бај на здраве, дечки, ајде. Дошло да се тргат. Многу музика, многу забава. Мојте селфи да си направите. Моме најба си во кафанава. Сите селфи со момиче по 100 денари. Ако сакате, море од све да се заработат, шо можеш да правиш? Имаше една случка, идат еден, кафана ко кафана, ке се напијаме, така? И са мене и на тетинов машна сака да ни врзит. Најде црква да се прекрстит. Ој ти без да платит. Ало, каде бе му викам? Не плати. Еј, заборев, рече, пијан сум. Ам пијан си, ама... Мора да платиш. А тој сакаше еден стар, што си има тетин, ти тек види, аз и ти кој ќе ме пијани по други кафани, како им викаме, пијани и бегаме си одвиме. И ој гата, бе, Жанко, со тетинов не плативте. Абе, брат, заборав. Ам не заборав така, ам како да не заборам. Јас пијам за да заборам, не за да не заборам. Ха, и он ма бегаш. Некој пијат саканата дупло да ја гледат. Јас и тетинов пијаме за да забораваме. Вие не заборавајте да останете со нас. На здравје, уживаме со одлична македонска музика. Има, нема. Музика, ред, муабети, фратери, влашка, ке лупни мене, или како ке си раз... Не, на тебе оставам. Да ја почнеме сега, зашто... Ама не, ако ја почнеме сега, ке требате ми сега да трае до 1 мај. Некој рефрен. Шо има ново твој регион, онаму? Од све по нешто. Од све по нешто. Да. Ти добар си? Супер, како си? Мачкица, најде некоја? Има. Ајде, Елија, да ја се проби вака така. А, кај што спомна, власиве. Не знам, ти сигурно знаеш за то, драги ви наши гледачи, може да некој знае, некој не знае, тој е некоја Влајнка на доктор. Желудникот попара, испирање, чистење, ја средили, ја крутулили, рекле, имаш нешто неубо, јадено. Чо јадеш? Јадем нешто, добро, ајде, пази се. Другиот ден пак ја носет. Ама Раман, шостори, вчера дојдете, спасиме од 20 она,
Doja zëftoj që ostane dhe në sefë, leta me vashka rava, da ku gësi leqë. Možda ke slushin me vashka pesna, možda ne, ama lira ki pozdravim nashi të gleaci od Moskopole, Kruševo, Štipski region, Gorna Belica, Dolna Belica i taka na taka i taka na taka. Ostanite so nas za šta ka trebi. Tetin, daj ve na rake i za mene, majka me rodila da mu se snevi. Ne tu ja da mu rodi, donesi mi more. Многу некои работи погрешно ги тумачат. Ево на пример ќе ви кажам еден пример, сато не треба вие да брзате на пример некој пијан кој ќе ви се јави навечер. И онма женските се нервираат. Тој безобразен во два ме барат, море, тој да си го чувате. Тој ќор пијан. Да ти текне на тебе пример да ти се јави, значи тој кој знаат какви чувства имаат преку према тебе, разбираш? Зато ги учува младиве. Значи, тој очуе пијан, заборае на себе, а мисли на неја да ја дзвонит. Значи, тој да си го чува шпилка, а не некој ваков тако фрајер што се прави. Така, тетин? Шо? Демек тебе, така? Не бе, не, ме пукнува и ме појаде. Леле, дај да му најме невеста, дека не знам па ќе шо да правам. Помагајте, луѓе, помагајте. Едно песниче ќе мавниме сега. Ке маниме, можит. Ке маниме едно песниче. Вие само станите со нас и не берите гајле. Неделя седам на чатија да се исунчам, да мисле дека на море сум биден. Се направив ко баба Мулон во фацава. Мисле дома во дворон дека белото циганче го снимаме. Немој ка море, јас сум. Се сунчам. Немој ме на море, да ме море. Не, мене види са, реални да сме. Не ме мака шо немаме пари за на море, дојме. Немаме пари за на море, здрави и живи да сме, дојме. Мене ме плаши шо ние немаме пари ни за дома да останиме. Тука е проблемот кај нас. Ама тоа е шо е? Докај? А, крапот, поведете. Крапот, ајде, крапчето. Ајде. А, види, бомба. Бомба, бате. Фала ногу. Бриши кухи. Види го. Помфриче, помфриче. И лимонче донесе бе на руке. После си се избришите со лимонче. Сега да, вака ве чудин малу, ко мало изгледат, а мова веќе од онлад кав храб, толку тетино фубај го вправит, ова ти е ко атомска бомба. Од ова цела кафана мој да се најај. Тие се тие охридско влашки специалитети. Лимонче да го заборе. Така, размислите, е малу поскап, ке ве остам да размислите, после спрема Бакшишов, кој како ке сте најаки, ке ми титните, јас ке ве побарам, ке се договориме. Шо направеве, шо направеве. Клагов, продолжуваме со музика, Клагов од Лабоко номер. Со музика, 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 Клагов од Лабоко номер, Клагов од Лабоко. Музика, музика, полна ми е душа. Тетин, доста со ти од Мелбурн, дојди на Сиднескава маса, малумори. Абе, дојди ваму,
Le, i dai vamo. Не, не е со сите, не, ке дојте, ама тешко капират, тешко сваќат, брзо заборават. Манлија ми е, манлија ма шо да правам, тете ми е. Бунари копавме и тешко ни беше, рековме кафанче. Кувар, немавме, кувар го кладов. Елам, отети им. Е, господач. Е, сега, батеник, многу ти фала да ви кажам, јас требе шо дам Австралија, манлија сум со шилци во вратови, кичма ме кој е збуквата. И ми требе специјални душеци и перници. И Ване, продуцентот нашиот, ми кажат, Австралија, кето Австралија, ми кажам, в авион, јас три дена, да си ненормален, ми кажам, пилот да сум и три дена не останам. И бате никој од Австралија, директно овде со бате Симче, на бате Симче му борчам свадбата, ми ја снимаше пред 30 години, му ја расипав камерата и немаше пари од Австралија на печалба, извини на несакање беше. И пијачка донеси море, не. И сега човек од Австралија душек и перница ми донесе. На тие перници, она глумица на Убана, как се викаше, шо на семено? Никол Кидман. Никол Кидман, и то незината. Јас кој ќе гушнам, сега ќе мислам, со неја сум спијал. Имам море тежи на пубот и да на душичето. Да продолжиме ние со музика, ќе ми извините, имам мрени за нарачка, фаќаме сами, крапуваме, онакви ме, извините, ќе е сега пијачка одма. Тетин донеси пијачка, држи ја дица, ле, држи ја дица, држи ја дица. Свири, дете, свири, ти уживај. Како се држи? Пази, оди таму, мора, оди, утфати нека мрена. Са не да се фалям, ама во има немат. Имат специалитети што ги немат нигде на друго место. Вие ке речете се ова е лажи, нормално. Ево вие, например, дали сте пробале охридски краб? Епа, сега ке пробате. Тетин! Види го, види го, види го, е. Види како е, види го. Види го, мислиш ке ти проговорит, види го, види го, види го. Мислиш ките, види, неам, види. Види, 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 кај рибаро, види го, разгледајте го слободно. Прошетка на охридски краб, покажу ми на други, покажу ми, свртите, види го, види, а? Види, видимо ме, види. Е, сега, ајде сега, тетин полека, ајде, нежно, нежно пиле, ајде, спреми го, спреми го. Е, сега, крапче му, тетинов ќе го спреми на охридски начин. Ке проба, ке видиш како е како го спреми. Кој ќе пробате, еднушко проба во несве спадна. Од Дубајна. Толку убо му дојде во несве спадна. Се после нешто испадна тровање му вајна, ама има сендвичи јадено. Не бе жив остана, едно го вака уште појаке. Јас му викам од крапов не е паднат тровање во. Што јадеше после крапов? Ам слабо се најдов два сендвичи седов хамбургер. Жоаш хамбургер, море, крап имаш. За повеќе совети од кулинарството следете не. А најдобри крапови само кај нас во имат, немат. И најдобра музика, нормално. Уво се залуфавме. Јанкула, седи, снимај си, бате. Гостин е Јанкула, херој од наш македонски. Со точа ке изврти цела Македонија. Мезни нешто тука касни. Тетинов пакет, не клешти се, ке дојдам сега. Плавушо е, кај шо го видов, ми текна две плавуши, кој правите во живо плавушо, видено? Е. И сега две плавуши, кој правите мугавец. Е, далчески, е. И еднава на другава му кажа, разбрамо ли дека од чачаро наш кола го сгазила? И ова ми кажа, море, мајката, и на чатија не си сигурен појки. Тоа е мало морам плавуче да ги чекам од време на време, а не сме ние сигурни. Нигде сигурни сме дека овде имаме добра забава, одлични пејачи и групи, бендови, што значи дека ќе имат добро расположение. Останете така. Музика, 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 и кога ги видам вака луѓе распијани, си викам,
Ja si bate one pija, mene fatija, vozačkite pečadni udvija. Znaš što znači ti trezen, da si so nekoj namasa, cijela masa pijan i ti trezen? To vi je horor vo živo. E, zato Tetinov mora da pijat. Ja go karam, ama i go opravduvam. Замислите, тој цел ден е в кафана и со сите пијани трезен да е. Тој вака е забеган, ќе до забегат скроз. Зато те ти на здраве да ми тие, едно песниче сега ќе ти нарачам, здрав жив да си, а преговараме сидне по невеста кјуме, да не се секираш. Фурај се авкуна. А ние продолжиме со добра музика, одлича, забава, зашто ние сме тие. Имат, немат. Пријател, море, кога сакаат да те казнат жандариве, олку треби. Го застанале, дува врече ме заеда возачката. Колку? 0,53, а 0,5 дозволено. Абе, шо ти е, море, викам? Вевчени курајца, 2 промили му е нормално кога се родят. 2 промили, тој е колко бебе, крв му се, 2 промили. Добро е, здраво е детево. И така ќе оказнат, ама тој не знаел да се знае. Море, му викам, кога те застане така, и тие нормално ке те прашат, од кај идаш, шо идаш, дали имаш пијано алкохол, гледа дека идаш од насвадо на журка. Ти кога речеш, алкохол скраа да е, ам кај се вракеш во три сабајле, на йога бев. Кога му речеш на йога, подруго е море. Јас се нуш имам речено, имаш пијано, имам. Пијан си кјор. Си засмеа се, да не ги мамев. Ама се спаси. Значи, запамтите, бев на йога, а ние ќе направиме тука йога со добра музика, одлична забава, драги мои, останите со нас, обравчината да ве бодет од смеење. Браво! Деца, ако не имат спасено, некојат кој ќе ме не одам на арми, Тетинов го пушнам почесто, ко контрабас ја користам, со бендов. Шо е битно, море, жила има. О, Тетин, ела, море, ела, држи, држи. Чека. Оди, имам нарачка, фати 4-5 мрени. И гледайте, ќе им ги скиниш. Ако не фати за еден сат, купи остиче, едно кило смрзна. Оди, бегај, бегај. А, за Австралија, за Австралија, за Америка. Кај ми ојде ова и свадбава што ми ја снимаш. И као иде му? А, со Мелбурн. Ела ти кажам нешто, дојди. Дојди, дојди. Сега има многу нашинци, одет по Америкине, по Австралине, по Немачка, за камионџи. И едно другар че имам школски јас, Елвис го викаме од Понмоње, камионџи Америка ќе оде. Јас ви реков, ама вознемирен беше човекот. Знаеш, пар-пат, странство, камион, друго е там, че да возиш низ Охрид и до Брежен и друго е Австралија. Кенворд и Менворд и Макој. И сега, шо правиме, како правиме? Ништо, ми каме, пушти се, имаш на телефонот свет и носи то на GPS, како се викат. Е, се ми каме, еден проблем да не те звонит. От кој ќе ти заварши двозењево, газдата, ми кам, ке те баци двуста. А у, рече, скраја, да, како да, ке те бъде плаши се, ми кам, да не она гей, не, ми кам, гей. Тој не само тебе, сиве шофери кои ке се вратят от натура, вуста ги бацвите. Абе, скраја, да, не за такви побуди, ми кам, ке те баци двуста, знаеш, најд ние научени сме на Лопована, да му крадиш нафта, море, пиле, не за друго. Пак се јас се навикна, ако гледам овде, ако дойде, кого сте да го избасва, шо праш, море, му викам, не знамо, навикам, немој, лошо е во навика, ако ти стане. Оте ти! Време.
Puștai de te sfili nești prai, aman, lele, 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 puștai muzia, me pucla. Се преадо, кјофтинава, се здебели во последно, предпоследно време, кога се здебелам, овама и цајно сам. Не дека сум нешто многу паметен, туку се тешам. Туку друг ми беше муабетот. Абе, имате приметено, бе, мајката, ова интернетов кокума мит? Озбило ти ве не ме јас пред 4-5 дена да има, нарачам, на женишто, викам, нарачам, мујкам еден сад, вода да не примат и ми треба некој што знам патики за планина. После еден месец иде штикли и некој ташниче, женско. Мајка дигам нарачкава, едно нарачувам, друго стиг видморе. По интернет да не нарачувате, маме, живи све, мене ми се деси ја пред една неделя. А песта мојте да нарачувате ка дечки, дечки можете на песта да нарачуваме или у инбокс да ви пишуваме. У инбок за преспанскиот херој едно песниче за бате Миле од оние по Скапине. Договорено? Терај, шефе. Ајде. Ево едно селфи на сме. Нас море селфи коке. Треба да се насмеете море. Ако сте нервозни. Па насмеали ме, многу сме расположени. Знам дека ви е мака. Не смо телефонот да чачкаш. Абе, вака, насмејан, многу сум расположен. Тебе глата ти чади, две разбирам. Викате, ајде да завршиме, свадба имам. Карштевка утре, леле, еј, немој ме да дојме. Многу работа имаме. Дочера со корона, леле, браќо, ке правиме. Дај 500 евра назем. Сега, бе, нема нигде. Тетинов не мојам да го жениме. Кај си, бе, тетин? Здраво. Селфито, брат. Со селфи почваме, ке продолжиме со... Добра музика, многу интересни гости и добра забава. Останите со нас, зашто не сте со нас, не сте со сите. Свири, дете. Може. Може. О, бо, бо, ако одма се намаса, се турив од јадене. Те... Дреми. Шо праш ме? Шо праш ме? Он не срекил. Острумица го. Ајде, добро дојдовте. Гости од Струмица, гости од Америка. Добро ден, ајде. Кога дојде, бе? Пред три дена. Шо пред три дена? Шо донесе замени за тетинов вакви фармерки со карпчина? Исти да имаме. Ке ми дојдете таму само. А, ке одам Америка, јас по фармерки. Дуж ми е муабетов. Издегвен мъжови жена, ке шо идов уба жена, сега ми текле на оние тангини. И издегвен мъжови женава, по чаршија и жена, ми кажат, Опна излогов, о, можу сакам танга да ми купиш вакви. Вега, чо мор танга? Ти имам речи, дека не сакам јас танги да носиш. Абе, ти не сакаш, ама други саке. Има двистина. Ама не, шо ми се така е. Со здрави на ти роки. Продолжуваме со добра забава и позитивна енергија во етерот. Останите со нас. Охо, убоки нисавме. Смирено, море, смир. Не бе, музичар, не бе мирен да се. Елена, сакам да ја прашувам за нова песна. Ова е нарбор. Тетин, мафни се в кујна, тетин, ке те врзам ко загар. Абе, кај свирел, бегај, молим те. Извини, Елена. Смирено, малу. Австралијане сов дошел. Шо праш ме? Не можам да го пратам. Добре, дојде. Нова песна, морам вака че да ти седам на нога. Немој да помислите дека нешто, пошто морам вака за Елена на микрофонот да се слушат. Најнова песна пред колку време? Пред 5 дена. Пред 5 дена? Да. Прв пат овде ќе ја слушаме? Па не прв пат, беше на фестивал и сега ќе ја промотираме. Ама ни овде, кај јас не бев тука 5-6 дена. Да. Как се викат? Останав дама. Останав дама, добро. Останав, рекој заменник, останав дама, не ме личи. Останав дама и нашата, ели, зато останав се уплашив. Ке ојме со Елена и останав дама, ви останите со нас, знаеш, така треби. Сакав нешто да кажам, че ја дадам што имам запишано.
Не си го развивам ръкописа. Жив ми се, вика, ме видите. Е. Може вака на камера за умирање. Ке ми текне нещо вака во трки, запишам. И после гледам, джаба съм запишал. Озмил ти кам, ево го туши од Австралија, сиве странци море. Само јас и ти овде останавме. Ако бе, како било. Ко бев мал, вие мали сте били. И во ред се од мали парастите. И ми вика, учи дете, учи дете, само учи дете, учи, учи, учи. И сега почвам на работа, и кој ќе видат колка ми е платата, ми кажат, джаба си учеме, бате. Зато учење, мучење не ногу. Микрофончето, инструментчето, шо му фали на дете со осмове? Опармоничето, так, так. Картица на бучи. Мене со четврто шо ми фали. Тетеров со второ, за трето, види го. Главен кувар стана. Касмето да ви убав и да слушате добра македонска музика, стално да сте насмејани и добро расположени. А за то треба да останете со нас. О, Битола Бенд, добро дојде. Битола Бенд, се викав тебе? Фаворите, фаворите, ама мене, кој на Битола Бенд многу ми идат ту. Имат Битола Бенд некој, постоје тако? Зашто? Не, чекай, постоје Битола Бенд некој тру. Не, постоје, значи вие сте. Значи фаворитиве, се Битола Бенд за мене, разбираш? Фаворит е стварно одлична забава со... Јас мислам дека најголем проблем направивме откако почнуваме со кафанче да работаме со Тетино. Убо си копавме бунари. Тој ме качуваше на едно вака ко те и вртеше, врте и вжива вода, 100 евра, 200 евра. Кафана ќе отвориме, не е отрез за 3 години. Не имат еден... Шо еден тон бе? Да е глува земја колку имат испијано, шо ти има, отеди, стани бе, стани. Не, не, цвикерите ми ги зем. Шо здраво, море? Не, потоа, аз заборав, а, убо ме вика на Тетино. И Тетино има ти на школа одено, до трето, до трето. Се рачунат, море, че ми све, четврто го зеде со пријатели. Кој ме, а, шо ми беше мабет, сега ќе скокам по мабети, бе, кој шо реков со пријатели, не би вам кажа, но нема една неделя ме застанме чандари. Од Јанко Ес бегав према Охрид. О, палката, мафтач, чо мафтач, море, полека, застанам. Возачката, повели, мало побар за возеш, кога ќе ти ја земе. Не земај ми ја, му викам, жити све поклон ми е. Ама не, свано поклон ми беше. Поклон се дава, не се дават. Ајте ти едно песниче од фаворитиве кој за тебе, може? Една тура Тетинов частит, една песна од фаворитиве за Тетинов. Нек се угоде. Е, сега не ви имам кажено за тетка. Тетинов го знаете, ој, шљокачун. За тетка ми, ама од првиот тетин, ова ми е втор тетин. Од брат, за мајка ми сестра, од двојко му, од прва брачета, маж. И тој ми беше мене тетин, а жена му негова тетка. Разбираш ме? Е. И тетка ми Германија, опа, бато. Да. Тама некој туше оди 3 месеци Австралија, една неделя овде, 2 недели таму, една неделя овде, 3 дена, овај Далчевскиов. Кај го даде ова колампион за кулога? Само некоја будалија прашка, кога дошла на Америки не море. Абе, донеси по 500 евра со Тетинов да овар 8, или тук земај от ти од Нилски којно, че ти е за закото. За тетка ми беше, за тетка ми беше муабетот. И сега Германија, јас без кола, фичото татета, веќе на батери, треси, до ресен 3 сати. И еден од картите 4. И ми кам тетке, едно количе да ми донесиш од Германија, на старо рекама, шо бе рече количе? Тетка рече, месеча карта ќе ми ти купит, ко господин други да те возет. И количе, никој. Не бе кој ке нема среќа, нема. Свири мајсторе, аман жити све. Е, сега, дечки по свадби важи за сиве музичари. Гужва е по свадби, ојте така. Ако го женам Тетинов, не ви плакам од бакшиш. Договорено?
Јас, например, еден другар требаше да се женит и со девојка во врска една година, демек сериозна врска. И му викат, амори, дај да се земиме. Не знам, рече да ги праша тате и мама. Одите праша, ја е, шо ги прашаш. Ој, та, идат, после, липат, плачит, река сози. Шо ти е, мори, шо плачи, шо е работа? Тато и мама не ме давят за тебе. Убоде, не плачи, ке најдам друга да му се сневелит. Знаш, море, да плачи, момичо, ке си најд друга, музичариве, тука сме, жена ко жена. Гради, и то, така? Ој, ме со добра музика, драги мои, ви останите со нас, додека топката е во воздухот, ние да ги сообщиме, составите. Добра забава, ух, скапрафме, ама си знапеавме. Отетин, не тропај глупости со куварките таму, тетин! Абе, нормален си. Абе, леле, пак барко на тето мукла. Абе, оди бега в кујна, ма фласај се. Оди пили. Оди пили ти, ке те части чичка Жанко Садолет, не оди пумото тетина. Леле, ке се убија. Дајте една песна, жити све да се соземам. Леле, ке се само запалам. Господа, чуват. Здраво, дечки, мезните слободно. Тазе е праено. Тетино го праите, супер махере. Ако вака го гледате ко шашардисан, мајстор за вкуина немат подобар, озбилно. Мене нус ми направи кебапи, една недела стомак ме болеше. Не бе, се зезам. Ова ви правам за да не ајте, за да останите појке со нас. Е, сега почваме некој муабети за бракој, кој се зела, не се зела, плачела, ама сега за да постојат бракот, мора да постојат и разводот. Што е сосема нормално, ако не се жениш три пати, што се направи? Ништо. Е, сега некој бате, се каре со невестата, викат, ке се разведиме. Оде, насуд, добар ден, ке се разведиме. Добро, ке се разведиме. Шо се овие триве? Дечињата. А, не му викат, не можам да ве разведам. Три деца, кога ќе ги поделям. Ке направите уште едно и в година ке дојте. И ова му викат, скарани, мора да се разонадиме. Се разонадвет, в година, оп, близначина. Пет, ај разведи се да те видам. Море, и за разводот треба да, момент да немој така ти кој сакаш разведи се, не разведи се. Ние за разводи нема да правиме муабет, слушаме добра музика, одлични бендови, одлични пејачи. Е, па ќе да ви речам, од Дубо, Пубо. Драги гледачи, се наоѓаме во кафаната, имам немат. Гостилница имам немат со најдобриот кувар, кој моментално е во Чешка на обука, другарот Тетин, но наскоро очекуваме да се појави тука. Имаме многу убави мези. О, Тетин, леле со најлони ги имате саен. Леле ке потонам. Ова, у ствари, видите, драги гледачи, ова е двајеве маси се со влашко мезе, а ние власиве ги покриваме даските со фолија, затоа што ни требете за следната емисија. Тетин, ело, отвори му на Лјугево да јаде, се извинам, драги гледачи. О, бо, се изнаигравме, Тетино, ни вкујнаме, зеде салати да правам, не е намака. Лоша да штипки ги заборев, али шта шо спружев, не, шо да преш побарзо море, тоа е, двајца сме, и за зет и за невеста. Шо можеш да преш, така другар? Така, нормално дека така. Е, сака шо реков за зет, за невеста, но го почував за мажење разводи, мъж, жена, и ние македонциве се лутиме жената некој пат, некој неубав зборни се чини, ке ни нафалит, а у ствари тој е комплимент. Например, само македонка, мојот, мажот да го пофалит. Со два збора. Кој ќе му речит, ели, оди бе таму, коњу еден. Значи, тој е комплимент, дека е храбар, јак, издржлив, и така натака, и така натака. Ние треба не пасиме, мезиме одлични даски од Ала Тетин, слушаме добра музика и правиме одлична веселба. Останите така.
Да потрпам и јас малу глупости. Е, сега, шо ми текна да ви кажам. Многу се изнервирав. Сеам така кафана со тетинов попис и некој деца се јавано во кјошон. Стрика Жанко! Поверете, господине, му викам. Му викам, поднапијан да си. Не сум јас пијаница, јас сум боем. А, ој, извини. А боем во 22 години, три пати в кафана. Браво, му викам, боем чино. Мору, викам, дете. За да си стар и мудар, прво треба да си млад и глуп. Не можеш, бебате, ти со 22 години боем да си. Може да боеме да се овие джомбе овде што се 40 години в кафана и пензија земете од кафаната. Во кафаната овде имаме ние гости во имат немат што мораме пензија да му дајме. Замина труд. Ова е со 22 години, вчера пелените ги стекол, јас сум боем. Седи ведете мирен жити и све. Боеми, тераме со добра журка. Продолжуваме со исто темпо, останите со нас. Кај си ве бате вече? Леле, све изедува. О, бо, ништо не остане. Тете, ништо не остане утре за чорба, со што ќе ја правиме, море. Иначе, ние што ќе остане? Нит кебапче, мебапче, пилечко, телечко. Леле, тете, ну, јуј. Шо прашу? Леле, бека ми, леле. Чоканчи му има дајено. Леле, затворка ме, море. Не, бе, не. Заборав што сакам да кажа. Јас не знам како сум жив со тетинов. И на деца бркој му клади, му нацрта. Не бе, не чини работава. Е, сега, пред некој време, не знам, месец дена, не е ни битно, имаше нешто за метеорологија, метрологија, наука за метрото, наука за не знам шо. Јас си викам, јас да си признам, например, не сум знаел дека, јас за вулканизер, мислев га е тој некој научник што ги испитви, што ги проучуват вулканиве. Стварно не знаев, ама немам касме да баре директорско место за таа позиција. Иначе ќе ме Жанко Зажголабовски го прогласуваме за директор на вулканизерите. И ти ми кажеш, хвала, одам Косел да го испитам вулканон. Ами како? Ами така. Е, са ние на вулканска песна ќе мавниме, малу појако да се разиграме и да ги поздравиме сите наши из Македонија и не целиот свет што редовно не гледат. Ме најде пред некој ден еден господин Чарча, вика Чанко да се сликаме, кај не види какви жени имат, со мене ќе се сликат. Молим те, Австралија, да пуштам слика. А да пуштеш од Австралија едно 500 долари за джепарас, например. Абе, слика куќа не крепи да му се... Еден бут од кенгур 10 години ве молям да донесите. Не, бе, брате, ништо, море. Ево, едно прашање за нашите пријатели во Австралија. Дали имат паршута од кенгур? Ве молам, пишете ми у инбокс. Продолжуваме со исто темпо, останите со нас, драги гледачи. Над преварот има, немат, продолжува. Типувајте, тетинов, дали ќе се победите. Е, сега да ви кажам нешто што ми се случи при некој ден. Брррр, здраво! Одам јас так, бурек джилница. Читам, бурек со банана. Не бе, реков, не е можно. Бурек со ирокрем. Да се крстам, не личи луѓе, барувате го. Бурек со ирокрем, крем, човече. Па ние... Не, уште сум возбуден, море. Бурек, како може да бурек се... Тој ти исто ко плеск... Дајте ми вегетарианска плескавица. Ео че да направиме од марула. Јасно го јадам плескавици од соја. Како може да море? Тој исто идаш овде во кафанава. Еднуш ни се деси пред некој време, не знам. Тетин, пред колку време, бе? 6 години. Абе, 3 години работат кафанка. Не, бе. Шо е то, море? Господа, чува. Не, бе, не забега човеков. Заборав шо праму... А, за... Пред 2-3 години идат овде едно бате со девојка му, та пак една нешто демек модерна, од Скопје, не знам, кај беше. Повелете што ќе пијате за мене на макијато со млеко од соја. О, извини, му викам, сојата тетинов не ја измолзи са Бајлево. Дали може со кравјо млеко? Како може да море млеко од соја? Растителен кашкавал. Од кој растение е кашкавал? Од кравава? Јас, колку што знам, доручевме ние, кравите, овците, козите беа гојда, да не речам. Јас немам видео до сега.
mleko od soja. Orizovo mleko, ja sam na dijeta, orizovo mleko za mene. Izvini, ne znam da si na dijeta. Dečki, ajde da ne tupime nogu. Da si prodolžio, mi je dobra zabava, ubo se zaluvavme, ostanite so nas, bidete nasmejani, sekoj den po tri pati na den da se smete, obravčinata da ve boret od smejanja. E, sega, ne znam da li vi imam kaženo za tetin broj 1 i tetin broj 2. Ovde još malo sive brkve ketiri dvakvi da imame. Koni je vo Severna Koreja ista frizura ko predsedatelost. Ам ние ке лявиме шо да правиме, море. Ке не стреле таму. Жанко, зашто имаш фризура ко цео мео, тунг, бунг, му, как се викат? Кај да направам фризура, море. На стрелјање, не дай Боже, ту. Туку друг ме муабетов. За тетиле, да ви кажем, една случка. Го најдаме на саба или идам овде, му реков, чорби направи. Тој направен маче. Тетин, да, сега шо направи. Шо праш, море, тетин, која се опија на неје раздењето? Абе, вика, да ти кажам право, признај дека така беше. Така беше. Признај дека така беше. Така беше. Доста. И сега, мика, море, шо стори? Вика, да ти кажам право, внучко, јас сакав сабалето, си барав другарчиња, да си го испијаме првото кафе. Барам еден, барам друг, барам трет, барам четвр, никога не можев да најдам. Во депресија, вика, скоро паднав. Така беше, бе? Така беше. Е. Така беше, бе? Така беше. И сега му кажа, море тетин, шо направи? И рече, нема никој за кафе. И реков јас, да си збучам 3-4 раки, па шо биди, нека биди. И бидна, ни чорба се виде, ни тој се виде. Ево го, ево го. Не бе, не. Ние чорба неаме, ама се направиме чорба со добра музика и со многу весело расположение. Се надевам дека... Добро ве расположиме, го задржиме вашето внимание и нормално останете со нас, слушате македонска музика за ваше и наше добро. И значи меѓу другото едно од позлатните правила е... За машките важи. Никогаш не земај телефон од другар за да ја побара жена ти. Заш? Заш кога ќе звониш, на екранот мој да ти излези Раде водоводжија. Е, тогаш не чини работата. Зато народни поговорки ќе пратите и ќе слушате. А сега ќе слушаме добра македонска музика, зашо ова е имат. Немат, ај да немат, немој да немат, мој да имат снемано.